Вчера започна новата сезона во третата македонска фудбалска лига Југ, која наместо со 14 екипи ќе се игра со 13, откако екипата на Марена го откажа своето учество. Стартот на новата сезона донесе многу изненадувања, а новите екипи кои доаѓаат од општинските лиги прикажа добар фудбал и резултати со кои ги изненадија фаворитите. Бучин и Превалец одиграа реми 0-0. Во новата сезона екипата на Превалец ќе биде главен фаворит за првото место и баражот, но на стартот од новата сезона тргна само со бод. Утра со 2-1 славеше над Младост од Кривогашни, со што трите бодови станува дома. Новилијата Башкими 2008 со минимални 1-0 славеше над фаворитот Росоман. Во меч каде над преворот беше решен во финишот. Влазним јуниор на домашен терен загубиот екипата на Венеца Долни Тисан со резултат од 2-4 во надпрва кој се одигра во Мало Конјери, а на кој беа постигнати најмногу погодоци во рамки на првото коло. Новиот член на трета лига Југ, екипата на Треново одигра 1-1 против Слога, а пак Пито Гуле го доби дербито на колото кое се играше во Крушево со минимални 1-0 над Големо Конјери. Повратникот во трета лига Југ, екипата на Опршине во првото коло мараше, бидејќи требаше да игра со Марена.